По повод 70 годишнината од освободувањето на Виница од германската и бугарската окупаторска власт, Обштинскиот одбор на Сојузот на борците од Виница и Комисијата за организирање прослави и манифестации при Советот на Обштина Виница организираат одавање почит на жртвите во Втората светска војна и починатите борци на војната. На 30 август 2014 година, во сабота, со почеток во 10 часот, во дворот на фабриката Трико, на бистата на народниот херој Кира Михајловски Груица ќе се положи цвеќе, а за денот на ослободувањето на Виница ќе зборува представник од Обштинскиот одбор на Сојузот на борците на Виница.